Революција во етерот. 104,2 е вашата фреквенција. Добар ден, почитувани слушатели. Во рамки на проектот за подобро ментално здравје на младите, кој го спроведува Сдруженијето Доверба од Куманово, се реализира во рамки на проектот на МИМ Писменост за вести и дигитална писменост, справување со лажни вести. Направивме анкета и испитаниците покажаа дека недоволно се информирани за оваа тема. Разговараме со председателот на Комисијата за жалби во Советот за етика во медиумите, господин Мирче Адамчевски. Добар ден, се надам дека пријатно се чувствувате овде. Благодарам на поканата, добар ден. Задоволство ми е да се обратиме и до слушателите на вашето радио, да разгледаме една актуелна тема која што навистина не е секојдневна, меѓутоа е многу битна за менталното здравје на младите. Дали медиумите доволно ги актуализираат генерално потребите на младите, нивното ментално здравје? Постои напредок извесен во овој поглед, но одговорот главно е негативен, затоа што напредокот се темели врз она што се работи последните години низ разни проекти, но се останува на тоа. Кај нас не можеме да зборуваме за соопфатен континуиран приод кон ова прашање, од причина што ниту институциите, ниту семејствата, ниту медиумите сметале дека треба да се води грижа за менталното здравје на учениците, поточно за влијанието на медиумите врз менталното здравје на учениците. Лично сметам дека ова е плаќање данок на модерното општество, кога институциите се занимаваат сами со себе, кога родителите се на работа по цел ден и повраќањето дома не може да поразговараат со своите деца, а медиумите по потрага по профит се занимаваат само со така наречени тиражни теми, односно се грижат за својата гледаност, читаност, слушаност. Во поново време интернет медиумите водат битки за лајкови. При се тоа, не останува место за теми како што е менталното здравје на учениците, кои се оставени сами на себе со своите нови пријатели, паметните телефони, од кои бликаат новите предизвици, кои често пати се штетни врз нивното ментално здравје. Во една реченица, медиумите недоволно ги актуализираат потребите на младите и нивното ментално здравје. Тука опфатите да кажеме две теми, значи зборуваме и за класични медиуми и зборуваме за социјалните мрежи кои несомнено имаат огромно влијание врз младите. Од она што можевме да го утврдиме при првичните анализи на истражувањето кое што се уште е во тек, мора да напоменам, е дека сите, буквално и учениците, и родителите, и наставниците недоволно се информирани за оваа тема. Обично учениците кај нив преовладува тоа што не следат класични медиуми, како што се телевизиите, радиото, печатените, обично се информираат токму од социјалните мрежи. Во која насока, какви примери треба да посочат класичните медиуми во однос на информациите кои што ги доставуваат и при презентација на оваа главна тематика? Класичните медиуми, за жал, не се разликуваат многу од интернет медиумите, меѓутоа, сепак е нив е напредокот поголем отколку кај интернет медиумите. Например, ќе ви дам пример, во Нова Македонија имаше теми за медиумска писменост, се разбира преку проекти, не директно Нова Македонија, преку проекти. Инаку комерцијалните медиуми воопшто, како да не допира до нив потребата да се поразговара и да се обратат кон младите. Кога ја посочувам Нова Македонија, тие имаат подлисток свој, колибри во кој што се пласираат темите од определени проекти, дали било медиумска писменост, дали однесувањето на младите или работата со социјалните мрежи. Така што мислам дека класичните медиуми сепак се еден чекор понапред од колку интернет медиумите. Меѓутоа, дојдовме до она констатација дека токму младите не следат вакви медиуми. Во која насока треба да известуваат класичните медиуми, бидејќи тие се ставени во некаква рамка законска, имаат одредени потреби. Во која насока треба да известуваат медиумите на оваа, да кажеме, многу сензитивна тема, како да ги заштитат младите, како да ги поттикнат институциите за да им помогнат, да не се сведува се на проекти и на многу малку места каде што се дискутира на оваа тема. Да. Вие и на почетокот кажете дека и овој разговор е дел од спроведувањето на
проектот на Сдруженијето Добро од Куманово во рамките на проектот на писменост за вести и дигитална писменост, справување со лажни вести. И јас знам дека ми е лидер во воведувањето на медиумската писменост. Значи сега мораме да проедеме на медиумската, да поразговараме за медиумската писменост. Пред 10 години Македонски институт за медиуми прв почна да работи врз медиумската писменост и се почна со традиционалните медиуми, значи со печатените медиуми да се работи. И може да се забележи за колку кратко време се променя работата во медиумите. Денес зборуваме за писменост на вести, дигитална писменост, за лажни вести, значи класичните медиуми, печатените ги оставаме некаде назад, а веќе дојде време да зборуваме за дигитална писменост. Податоците од искажувањата на вашите испитаници не изненадуваат на вашата анкета што сте направиле. Се што сега се работи и ова што вие го работите во рамките на проектот е ставање темел врз кој во иднина ќе се надградат практики кои ќе бидат ефективни. Затоа темелот мора да биде цврст и доволно широк за да може да издржи и да опфати не само ученици, туку пред се институции, конкретно надлежните министерства, по училишта, медиумите, а потоа и семејствата кои ќе работат и ќе создаваат практики кои ќе помагаат за заштита на младите. Дури после тоа некои истражувања би покажале задоволителни резултати, но за тоа треба време и непрекината работа. А што се однесува до насоката во која би требало да известуваат медиумите, тие во прв ред треба да водат сметка дека се општествено одговорни. А тоа значи дека и тие треба се вклучат во заштитата на младите. За ова не треба да чекаат некакви законски решенија, иако и тоа во иднина не е исклучено. Ова што вие го работите како дел од повеќето субјекти, секако ќе вроди соплод и конечно учениците ќе станат компетентни за разбирање на медиумите, нивните содржини, нивното толкување и критичкото вреднување. А во крајна линија и самите да создават медиумски пораки, во смисла да се зафатат со граѓанско новинарство, например да станат блогери и слично. Така, во истражувањето напоменавме дека утврдивме дека младите многу малку следат класични медиуми, повеќето се информираат од социјални мрежи, значи збориме од Facebook, од Instagram, каде што неретко се пласираат информации кои најблаго кажано не се веродостојни, не би употребиле друг поинаков збор, се повикуваат на извори кои што воопшто и не се повикуваат на извори, во некои случаи неверодостојни. Како да се заштитат младите од таквите информации на социјалните мрежи? Како треба да работиме сите за да ги поттикнеме дека треба да размислат пред да читаат и како да се научат да разликуваат лажна од вистинска информација? Па и ова што кажувате околу истражувањето, значи овие констатации што сега ги искажавте, не изненадуваат. Не само вашата, туку и други анкети правени последните години ја потврдува тенденцијата интернетот, односно социјалните мрежи и интернет медиумите да бидат главен извор на информации, не само за учениците, а телевизијата, како и весниците, во иднина ќе заминуваат во историја. Што се однесува од информациите без извори, без веродостојност, нив учениците ќе можат да ги утврдуваат откако ќе се описмени од медиумски. Односно, барем ќе стекнат основна некаква медиумска писменост, која ќе има возможност да разликуваат интернет медиум, кому треба да му се даде доверба или не, содржина која е веродостојна или е лажна и така натаму. Денес сме сведоци дека социјалните мрежи и интернет медиумите го пренесуваат светот во кој живееме. Еве, пред некој ден во Нов Зеланд пред нападот врз џамиите, кога беа убиени 50 на луѓе, убиецот го пренесуваше масакрот директно во социјалните мрежи. Некои од тие снимки беа ретранслирани и пуштани како видеа низ социјалните мрежи. Колкото е настан така виден влијае врз менталното здравје на учениците, посебно кај оние кои го исповедаат исламот. Тие слики остануваат врежени во посвеста не само на децата. Ваквите слични сцени, како да стана секојдневие. Има мноштво други примери на ментални атаци врз децата, например затворени групи при што се случуваат самоубиства на нивните членови, потоа уценувања или агресии низ мрежите. Сето тоа доведува до контраагресија или пак затворање во себе и депресии.
Не би сакал да се споредувам со времето кога јас бев ученик. Тогаш немавме медиумска писменост, но затоа уште во осмолетката учевме за хигиена и физичка и ментална, со наставни предмети прилагодени за нашата возраст. Се водеше сметка за содржиите на медиумите, иако не беа многу на број. Имаше систем за заштита на младите и нивното вкупно, не само ментално здравје. Така, сметате ли дека сме чекор назад од она што било во минатото? Па добро, јас сум сега може би носталгичен со ова што го кажав, меѓутоа недостасува систем, мислам сега ова што го правите и што се работи преку проекти треба да доведе до формирање на некаков систем, но не знам тоа која ќе биде потребно време, затоа што сепак тоа живее во една голема држава која им беше поставен некаков систем и дел од вкупниот систем беше и системот за хигиена ментална и физичка на младите. Рековте дека тогаш во тоа време имаше навистина малку медиуми, меѓутоа се учеше на некаков начин одредени предмети кои што го третира младиот човек, значи што велите и ментално и физичкото здравје. Дали сметате дека со тек на време ќе мора и училиштата да се воведе еден ваков предмет, бидејќи се наметна потребата од користењето на социјалните мрежи, од користењето на рековте во вашето претходно излагање дека децата се оставени со своите најдобри другари, тоа се мобилните телефони. Дали се наметнува потребата од воведување на ваков предмет во училиштата како еден од начини нели на заштита на младите? Одговорот на вашето прашање е да, мора ваков предмет, ако тогаш бил да речеме предметот домаќинство или хигиена пред 50 години и повеќе, сега треба да речеме да се воведе предмет некаков медиумска писменост или медиумска писменост само еден сегмент. Медиумска писменост е само еден сегмент затоа што да може да ги познаваат медиумите, да може да разликуваат, како што рековме, веродостојна од лажна вест и така натаму. Меѓутоа сепак треба да се води, да речеме, има примери сега во Англија и на други места, тој ќе има предмет совесност. Ќе се предава совесност. Не знам што свет ќе опфати тој предмет. Има и други примери, во Русија, например, во училиштата тие за да ги заштитат од агресија, целиот интернет го земаат, го гледаат и посочуваат кои медиуми имаат лошо влијание. И тие ги блокираат. Така сега го викаат тоа бел интернет. Значи, филтриран, не може да поминат низ него содржини од некои социјални групи. Може би и тоа е некакво решение, но сепак најбитно е, според мене, прво семејството, потоа училиштето, преку предметот медиумска писменост, да речеме, и да треба да се вклучат и научните институции, нормално државата, дали преку законски решенија да воведе во образованието соодветни предмети, значи покрај медиумската писменост и некои други предмети. Рековте и родителите, и во нашето истражување се опфатени токму и родителите и наставниците, и тие не покажаа некои познавања, да кажеме, генерално од разликување на веродостојна и неверодостојна вест, иако луѓето над 40 повеќе следат класични медиуми, мора да се потенцира, меѓутоа не дека не следат и социјални мрежи, тоа се една преодна генерација, следи и такво, така што мислам дека и неретко и луѓето во зрели луѓе може да станат жртви на такви вести и едноставно да поверуваат во таква информација. И кога зборуваме во еден сегмент дека прво семејството, па самите родители не се доволно едуцирани, а сакаме да пренесеме нешто на генерациите кои што следуваат. Добро, ама дефектот кај родителите, дефектот тоа што не се едуцирани медиумски, не значи дека тоа треба да се пренесе на децата. Затоа се тука училиштата и треба училиштата, она што недостасува во семејство, тие да го надополнат, тие да преземат одговорноста за медиумската писменост на учениците. Така што родителите веќе кои што се повозрасни, кои што и сами рековте, повеќе се читаат вестници или гледаат телевизија, тие може би искуството ги научило до некаде да разликуваат лажна или висти што е веродостојно, што е лажно. Меѓутоа и тие понекој пат наседнуваат, затоа што знаете што лажна вест денес многу ми навелат лажни вести, нема лажни вести. Има, јас тоа викам, има сега се пропаганда е тоа повеќе може да се зборува за пропаганда отколку за лажни вести, затоа што еве јас на пример да речеме кога сме во Советот Зетика, кога ќе ги видам таму, вече година имавме околу 70 представки 2018 година.
најголема зброј се него почитуваат членот еден од кодекса на новинарите, кој што вели дека мора да бидат точни информациите, да има најмалку 2 или 3 независни извори, така? Па по тој член се може би 70-80% паѓа. Значи тоа се зборуваме че неточни вести, а неточна вест значи е лажна вест. Така што ние многу сме се обседнати со поимот лажни вести, но сепак и тука треба да се разликува што е. Јас го говорам за советот, да, тие може би до некаде ги задоволуваат критериумите етички, но сепак 80% да имаш ти представки за предмети кои што за текстови кои што ви имаш само се повикува на еден или на извор или воопшто нема извор или некои анонимни извори, тоа зборува за неквалитетност, зборува дека и новинарите треба си да поведат повеќе сметка за тоа што го работат за она што го учеле на училиште, на факултет. Така, рековте дека 2018-80 на представки, предходните години како? Околу 70, па в кој ве сега ти ви кажам, од 2015 до 2018 имаме околу 250, мисли, 240-250 представки. И таму кај не 80%, блистиот процент е непочитување на членот еден од кодексот, неточни вести, не барање втора страна. Тоа се вести пласирани на портали или вести пласирани на... И во класични медиуми има, меѓутоа доминираат порталите, затоа што порталите како медиуми доминираат. Денес имаме множество портали, за разлика од телевизиите кои се десетина телевизии, за разлика од печатени вестици кои што немаме ни десетина. Така што се доминираат и дека порталите, главно порталите, се тие кои што се однесуваат непрофесионално и неетички и пренесуваат лажни вести кои што може да влијаат на менталното здравје на децата. И ја веќе ви кажам еден пример. Значи, дојде кај нас представка од правобранителот, народниот правобранител, стануваше според едно дете мало од Скопско Шутово Ризари и наслови имаше во неколку портали, па дури и портали на печатени медиуми или на телевизии. Насловот беше Роналдо од шутка и се може да мислите ставена слика од дете малолетно, ставено со фотографија, ја добиле нека ученичката легитимација, не знам на некој начин, или преку копи-пейст ја пренели и другите. И сега некој дете го крстили Роналдо и сега овие се подсмеваат со тоа дете. Може да мислите се како тоа дете или неговото семејство или неговите другари, како ќе се однесуваат, како тоа ќе влие посмевот врз неговото ментално здравје. Не, значи треба и медиумите да водат сметка за децата. Го поменавте? Па не, нормално ние донесем одлука дека сите овие го нарушиле кодексот на новинари, навлегле во приватноста на децата, не ги заштитиле. Имаше неколку точки кои што влија дека прво малолетно незаштитено, потоа приватност нарушена со објавувањето на тие фотографии, затоа што фотографијата е дел од приватноста. Така ги нашите казни се повеќе морални, не се парични, да. Така што меѓутоа треба да се води сметка. Како ги толкувате ве како човек и долгогодишен новинар и член на Советот, оние наслови кои што нели вклучуваме Facebook, вклучуваме Instagram, се случи масакар некаде, оние бомбастични наслови кои што нели веднаш те привлекуваат како читател да отворите да кликнете на веста, меѓутоа како тоа влијае врз ранлива категорија на општеството. Тоа се пред се младите кои што се уште нели немаат и самите створено заштитни механизми за да се заштитат. Само збор за влијание врз посвеста на младите, затоа што младите сепак не разликуваат или поимот масакар, може би некои не знаат што е масакар, зависи до која возраст е, меѓутоа сето тоа влијае врз посвеста на младите и треба да вода сметка медиумите. Сега например имаме исто предмет за несреќата што беше автобуската кај на патот Скопје-Тетово, на патот Скопје-Тетово, имаше фотографија објавена на порталот нека телевизија, не знам, може би на телевизијата, и вика ова е телото на шоферот.
prvo objavljuje na fotografije od samoubistva, od ubistva i tako na to je zabranjeno, to su kodeksa. Tamo to ne smije da se vidi. Međutim, ja gledam neke medijumi, to ga pravi. Vtoro, od kazne, to je deka telo, to je na šoferat. Može mi neki patnik ispadna. Tako da kažem, deka se mjesto to na to je šofer, koja će vidi ta fotografija, kako će reagirati? Kako će reagirati to se mjesto? Ili imam na slučaj u Skopje na železnički premijer svega iz toga već skoro zaginul policajac, pa fotografija na policajacu, time i prezima, policajac od živ. Znači, kaznite, mislim, ги поменам, джаве, тие се извиниле меѓу време, ја увиделе грешката што ја направиле, се извиниле, меѓутоа таа е направена. По денешно време, не е као порано ќе чекам да излезе утре вестникот да прочитам или вечер ќе седнам вестите да видам што ќе биде. Во денешно време информациите се пренесуваат во секунди, во еден миг. Нещо се случило, вие имате мобилен телефон, вие като новинар може и да не сте новинар, ќе снимете и ќе пуштите, еве, веста се превртел тој или се само било нешто имало. Сакам да кажа, значи, веста одма поминува. И аз може ќе се извинам за 10-15 минути, меѓутоа не ја прифатиле други, па ја шерувале, па ја пренеле и веќе станува збор за една шпекулација која што за една лаж, тоа е лажна вест која што не е точна, меѓутоа допрела до некого. И замислите сега која ќе допре до членовите на семејството на тој кој што е спомена таму, тој е жив, а вие пишувате дека загинал. И воедно младите исто така се жалеа во неколку наши така устни прераскажувања дека се жртва на булинг од онаа што со сериозни последици по менталното здравје се повлекуваат во себе, значи не сака да се дружи, не сака да излегува, токму затоа што такви вести си креираат самите такви лажни вести, лажни информации си пуштаат едните за другите и се буквално малтретираат или меѓу себе и воедно поттикнато тоа од медиумите. Ги знаете примерите од соседството, од Србија, од Хрватска, имаше огромни такви реперкусии кои што влијаат. Станува збор тука кога што ме кажувате се затворени групи. Тоа се да речеме групи се формираат своји групи и внатре се разменуваат информации. Меѓутоа, гледате последиците какви се. Имаше самоубиства се случува. Значи, од тие затворени групи се случува самоубиства. Позната британка, дали беше политична глумица, го села телефонот од незината черка, затоа што во групата, каде што таа комуницирала, некој девојче извршило самоубиство. Токму врз преку размената на тие информации, сознанија што тие меѓу себе си ги делиле преку социјалните мрежи. Затоа треба да се води сметка многу за децата, за нивното комуницирање преку телефони, социјалните мрежи, користење. Значи, медиумска писменост е едно, меѓутоа треба да се води сметка и за други, и за овие други социјални, да речеме интернет, Фейсбук или Инстаграм или затоа што тие не се медиуми, меѓутоа сепак се пласираат. Рековте дека бројот е вкупно околу 250, тоа за 4-5 години по 50-тина ќе дојде од прилика да кажеме некаде 50-тина. Како вие се справувате како тело со овие невестините? Потенциравте дека нема парични казни за прекршителите, меѓутоа ги опоменувате и се водите согласно етичниот кодекс. Не е седно, знаете, ви според нашите правила тие треба да ги објавуваат одлуките. И многу тешко, никој не сака доби одлука дека бил на тапет и чути не кажува. Меѓутоа, ние сега воведовме пракса и ги ставаме на Фейсбук одлуките наши и ги праќаме до сите членови што не се, да, така, колку имаме. И сега тој, ако не ја објави медиумот, тој не значи дека се скрил, него е видлив сепак. На Фейсбук па ќе видат колегите негови или други трети дека тој медиум ја нарушил етиката и од непрофесионално се однел. А инаку во принцип, тој кога се согласил дека сака да биде член на Советот за етика, дека треба и одлуката, ако е против него, да ја објави. Има, не дека немаме, имаме објавено одлуки кои што биле против медиуми. Оние кои што ги прекршиле. Да, тие што ги прекршиле, тие треба да ги објавуваат. И имаме и такви објавени, но за жал се уште не е доволно
сватено дека треба сите медиуми така да се однесуваат. И не е само кај нас пракса тоа да не обиваат одлуки. Дури во Норвешка, ја знам, кога доаѓа некои експерти од кај нив, кога се подготвуваме да го основаме советот, и кажува дека кај нив има медиуми. Меѓутоа, тоа се повеќе зборува за медиумот, а не значи дека се скрил со тоа што не објавил, а кога веќе го има во јавните мрежи, така јавно и доста. Да, доста каде. Се повторуваат ли едни исти прекршители? Да, имаме да се повторуваат, особено порталите. Тие се едни исти кои што... Да, имаме многу големи, многу број, да речеме, во оној период до 2016 година, кога беше беа поделени медиумите по партиска, кој тогаш доминира медиумите кои што беа за тогашната власт со известување лошо против опозицијата, да кажеме, со навреди, со лаги, со се изнесуваше. Меѓутоа и се повторуваше, се знае, тие беа неколку, да речеме, портали, ќе објави еден портал, па после ќе пренесе, како што пренесе тој и овие преземаат други, види цел круг, и дури ги пренесува со се грешки, точки, заперки, да бе, не технички, не писмени, сакам да кажам, со такви работи се пренесува. А остануваат тие медиуми кои што од Центар за моќ кај нас тоа. Да, тие се истите медиуми кои што прекршуваат? Не, се шири, има нови медиуми, сега тие се некако, тие што беа некако се сега во заветрина, се уште не се... немаме представки, знаеш, ние работиме по представки, ние не одиме сами, не ги анализираме, да. Ние одиме по представки. Ако дојде представка од граѓанин, и ние ја реагираме одма, ги комуницираме со медиумот, кажуваме дека има представка, дали има што може да каже во својата одбрана, се условно кажано, и одиме на медијација, ако може да се извине, да се помират, доколку нема помирување, доколку не е успешна медијацијата, тогаш седнува комисијата и го разгледува и носи одлука. Така. Сте имале позитивни случаи при медијација, значи веднаш да се извини, веднаш да ја повлече? Има, се договара, двете страни се договара да се извинат едни на други. Да не биде се така црнало како ова. Да, имаме доста има и като медијацијата. Рековте дека граѓаните ви реагираат, освен граѓаните, граѓански организации, кој друг може се да изреагира? Сега ќе ви кажа, прво почна да реагираат политичари, кога се основавме. Има министри од опозициони политичари реакции. Па потоа почнаа да реагираат новинари против новинари. Кој што ви кажа, тогаш кога беа поделени по партиски. Па после реагирал председател на државата, па реагирала од Народната банка, гувернерот, па реагирале невладини организации, особено овие од ЛГБТ и другите групи кои што се маргинализирани, и и тие реагираат, ромските групи, народниот правобранител, како што ви кажа, реагира, па имаме од ОПСЕ реакции, така што и во последно време гледаме почнува и обичниот човек, и што ни е нам најбитно е обичниот читател, меѓутоа зборуваме сега, значи за да дојдеме пак да кажем дека треба да имаме медиумски писми, да увидат дека е лажно направено што, дека е клевета некаква, дека е нарушена приватноста, за да може тој како поединец или за негов пријател, не мора тој, може за мојот пријател, да речеме, посочено во некој вестник во негативен контекст, јас би реагирал во него име да поднесам представка до Советот за етика, до Комисијата за жалби. Така што гледаме сега се повеќе и поединци. Конкретно за млади сте имале реакции, зависите кои што е па не, било нарушено? Па не, ви кажа пример со малото дете, ви кажа, да, за млади има, да речеме се фотографирале младите, имаше на вест, две девојчиња со Ван Хауде седнале некаде, се виделе и се сликале, и одма медиум некои ги презеле и ги стават во контекст, демек, ова се партиски, вакви партиски, онакви, да знам ова, а тие појма немаат ни со партија, ни со ништо. Сакам да кажам дека има влијание врз младите и мислам се присутни и младите во овие представки.
Така рековте дека и фотографиите како такви И фотографијата е приватно, така е, да, нарушување на неретко нели порталите обично си земаат фотографија и од политичарите и од не фотографиите сега од Facebook си ги земаат, реално. Земаат, ама не вака сега имаме разлика кога се работи за јавна личност и кога се работи за обична личност. За обична личност не можеш да си ја земеш фотографијата, е вашата да земат фотографија и да ја става однака и да напишеш нека коментари така натаму. А друго е јавна личност, политичар, некој кој што тој треба да одговара повеќе пред и дури да трпи дури и критики, па некаде на работ на навреди. Значи не навреди, меѓутоа на работ на навреди. Имаме ние примери од Судот за човекови права, каде што се жалали, таму имаме дело што е член 10 за слобода на изразување и повеќе примери има за медиумите, каде што некој да речеме нарекол гангстер, за некој таму политичар во Романија, да кажеме, го нарекол гангстер и го осудиле во судот националниот суд, меѓутоа во судот во Страсбург го ослободил затоа што дозволува, значи за јавни личности, поготово кога што станува збор сомневања за такви за кривични дела, дека може и такво изразување да се и таков израз да се искористи. Значи јавните личности со една реченица треба да бидат подложни на поголема критика. Меѓутоа не и обичните граѓани, не на злоупотреба, никако младите, кои што секако се малолетни. Младите се посебно заштитени, вие знаете, и во Законот за аудиовизуелни и медиумски услуги, таму има посебен член за заштита на младите. Мислам дека и телевизиите во генерално го почитуваат она правило, па и печатените медиуми, дека не смеат да се фотографираат млади, па дури ни во позитивни конотации кога учествуваат и во надпревари, доколку нема дозвола од нивен родител. Не, видите, сега дека се надпревари, кога има организатори, на тоа што организатора доаѓа тие, знаете која ќе се афишира, значи која ќе се најави некој настан, и вие можете таму да осликате настанот, така што мислам не е тоа некоја страшна работа. Значи јавен настан, не фотографијата од јавен настан. Пак медиумите имаат одредена, класичните медиуми имаат одредена предпазливост во однос на обработка на темата на треба да се водат од Законот за аудиовизуелни медиумски услуги, тој ги регулира нив. Да, веќе таму има и телевизиите треба да се водат од него. Ги користат ли судовите или некои други понадлежни институции кои може да изречат нели казна вашите забелешки во... Да, лани беше тоа тенденција така малку не изненади, но некаде и пријатно да речеме, меѓутоа доаѓаат адвокати поднесуваат пресавки, значи не доаѓаат поединци, него во името на поединец се јавува адвокати и носи пресавка за одредено нарушување етичко или професионално. И тие едва ја чекаат одлуката нашата да дојде и кога ќе дојдат одлуката, земаат, ја носат на суд, така, на одлуката и со таа одлука ја става до прилог на тужбата, речеме за навреда или за клевета, затоа што па во тој закон за граѓанска одговорност има член кој што вели дека мора медиумите да се однесуваат етички и така натаму. И сега овој ја зима одлуката, гледате, дека не етички се однесувала и во прилог на неговата одлука. Што се однесува до младите, бидејќи проектот е таков и менталното здравје, сепак мора да потенцираме дека да ги укажете вие како стручно лице, како долгогодишен новинар, кои треба насоки да се следат од страна на медиумите во однос на известувањето за младите? Значи во прв ред треба да знаат дека малолетниците се заштитени и со закон и општо, тие се заштитени во секој поглед. Не треба да се медиумите да преземаат чекори или да пишуваат или да пренесуваат работи кои што се однесуваат на малолетници. Треба многу внимателно тоа да се работи. Затоа што веќе, значи, го кажавме тоа некаде. Многу се ранлива категорија младите, многу се осетливи. Ние не знаеме што све може да влие врз нивната посвест.
Ние не знаеме како може да се манифестира после тоа, ако се ја навредиме неговата посвест, ако го навреди малиот човек, дали тој ќе стане агресивен, дали ќе стане депресивен, дали ќе се повлече во себе. Не можеме тоа да го оцениме. Затоа што секој си индивидуа и поинаку ги прифаќа тие работи. Но затоа треба во принцип многу внимателно да се пишува и да се зборува и да се влие врз младите. Било преку социјалните мрежи, било преку печатени медиуми, било преку комерцијалните телевизии и радио. Тука некаде ќе мора да ја привршиме емисијата, истекува времето. Се надевам дека отворивме една тема, останува отворена поканата е за ваше идно учество во овие емисии, во кои што целта е да се подобри менталното здравје на младите преку внимание, посветеност, должна почит кон нив, кон нашите млади генерации од страна на медиумите. Ви благодарам што бевте гостин во Радио Бум. Благодарам на поканата, се надевам дека ќе имаме некоја дополнителна средба, па да поразговараме одново за вас, почитувани слушатели, ќе ве поканам наредната недела со своји прашања да се вклучите во оваа емисија, да поставите прашања за кое што сметате дека ќе се подобри здравјето, менталното здравје на младите, како да се придонесе, како да делуваат институциите, со ваши предлози, сугестии, но и прашања кои ги имате до гостинот кој што ќе биде во студиото на Радио Бум. Ви посакувам успешен ден и ви благодарам што не слушате. Ова емисија е поддржана преку проектот Писменост за вести и дигитална писменост, справување со лажните вести што го спроведуваат Македонскиот институт за медиуми, Институтот за комуникацијски студии и Институтот за медиуми и различности од Лондон, со финансиска поддршка од Европската Унија. Содржините во емисијата се единствена одговорност на авторот и на Доверба Куманово и во никој случај не може да се смета дека ги одразуваат ставовите на Европската Унија.